Има многу придобивки од реинтродукцијата на европскиот елен и тоа се пред све еколошки. Тие го контролираат растењето на вегетацијата во Националниот парк Галичица и со тоа придонесуваат за зголемен диверзитет на растенија во Националниот парк. Тие исто така претставуваат и како плен за предаторите во Националниот парк Галичица и на тој начин создаваат баланс во екосистемот. Пред реинтродукцијата на европски елен во Националниот парк Галичица, популацијата броеше од околу 10 до 15 единки, со што беше загрозена. Во 2019 беа донесени 30 единки, а сега популацијата брои од околу 200. Покрај ренџерите во Националниот парк Галичица, за одржување на репродуктивниот центар се задолжени и двајца работници, кои тоа им е основна цел, и тие доаѓаат скоро секој втор или трети ден и фрлаат дополнителна прихрана која се содржи од сено и зрнеста храна. Се случувало во зимскиот период тука да има и по метро и пол снег, меѓутоа нашите вработени не ги оставиле елените и на секој втори или трети ден вршеле прихрана. Нашата идеја е, кога ќе постигнеме самоодржлива популација, да ги ослободиме сите единки и тие потоа да живеат во природа. А најголем предизвик потоа би бил зачувување на нивната популација, со оглед дека криволовот е еден од најголемите закани во Националниот парк.